Не, напротив, во текот на вчерашниот ден имавме седница на извршниот комитет на партијата. Ја разгледавме процедурата за собирање на потписи. Таа започнува со иницијатива од 100 потписи во подрачните единици на Државната изборна комисија. Откако ќе се соберат 100 потписи, потоа се доставува до спикерот во собранието, кој што понатаму до матична комисија, законодавно-правна комисија, ја препраќа таа иницијатива. И откако ќе се констатира комплетноста на првичните 100 потписи, тогаш се известува спикерот во собранието, кој што понатаму го известува предлагачот, но и претседателот на владата, кој што пак понатаму ја доставува во рок од 20 дена иницијативата до подрачните оделенија на Државната изборна комисија и процесот на собирање на потписи започнува. Така што во текот на утрешниот ден ќе започнеме оваа постапка. Очекуваме формално собирањето на потписи да започне таму некаде почетокот на следниот месец, бидејќи такви се законските процедури.